Предлогот за широка коалиција е моја определба со цел да ги следиме европските процеси и да ја помогнеме на земјава да се движи поефикасно за подобро да им служи на граѓаните, изјави денеска на пресконференција премиерот Зоран Заев. Тој уште еднаш повтори дека нема диалог со лидерот на опозицијата Мицкоски, а ги образложи главните причини за овој чекор. Пораката е секако до сите. Ја зборувам за вклучување на сите. Го спомнувам германскиот модел, каде што влегуваат и левица и десница, и ги кажав дори и причините. Департизацијата на администрацијата. Вториот важен елемент е клиентелизмот. Политичкиот аналитичар Петар Арсовски смета дека на овој предлог на Заев не треба да се гледа како на најава за широка влада, туку како повик да се одблокираат реформските закони кои подолго време стојат во собранието. Мали се веројатностите од ова да имаме многу жешка политичка пролет. Сепак понудата на Заев се однесува на ВМРО-ДПМН реформирано, односно на ВМРО-ДПМН кое би се реформирало без Мицкоски, шансите за таков идеолошки пресврт во ВМРО-ДПМН се минимални. Универзитетскиот професор и аналитичар Владимир Божиновски смета дека не може премиер да диктира кој ќе биде лидер на друга партија. Едноставно, он може да кажува и на некој начин да се бори околу изворот на главните, би рекол, носители на тие политики, на својата матична политичка партија, не да кажува нели околу тоа што би се случувало во партијата на нивниот соперник. Градоначалникот на Гостивар Арбен Таравари вели дека Алијанса на албанците Алтернатива не се заинтересирани за безусловно влегување во владата. Ние мислиме дека ова е еден од многуте блефови што ги прави премиерот, повторно и ова е еден блеф за да се оправда, нели гледате дека тешко функционира, дека имаат мнозинство кое што е гранично, дека има несигурност со своите коалициони партнери. Пратеникот од ВМРО-ДПМН Илија Димовски пак смета дека досега сме немале влада со толку мало мнозинство и обвини дека за многу министри се врзани скандали. Ова влада политички е истрошена и кадровски уште повеќе. Значи има цела една бројка од министри кои што не ги гледаме во јавноста, не пласираат политики, не пласираат проекти. Исто така има еден голем дел од владата кои што се министри полни со скандали. Превирањата на релација власт-опозиција се актуелни изминатиот период, откако опозициската ВМРО-ДПМН тврдеше дека имаат мнозинство во парламентот, но сепак на гласањето за доверба на актуелната влада беше мнозинството пратеници –